Доктор Митрев се направи првата трансплантација на срце во државава, но идејата, почетокот беше многу одамна. Вие во 90-тите години зборувавте за сето ова, голем дел од ова и се направи преку автотрансплантациите кои што ги извршивте во Жан Митрев клиник и она во 1997 година. Едно хронолошко гледање на работите како течеа, што се сочуваше се до ова што денес се случи. Да, трансплантацијата е составен дел на мојата работа уште од, да кажем, самиот почеток. Уште од самиот почеток, јас кога тргнав и влегов во кардиохирургијата, тоа беше 88 година, и точно се сеќавам само месец дена после што стигнав на Ребро во Загреб и ја почнав тогаш мојата специализација. Месец дена после тоа, они беќе беа во припреми и тогаш во Загреб се направи првата трансплантација на срце, зборувам за 88 година. И тоа беше во таа бивша Југославија голем бум, прва трансплантација воопшто и така натаму. И јас бев нормално, без да знам и сакам за сето тоа, бев тука на лице место, секако посматрач од страна, тек што дошол од некаде. И сето тоа нормално за еден млад човек, значат и големи импресии и големи доживување. Секако дека кај мене беше направена некоја желба и огромна за усовршување за осето во кардиохирургијата. Така да и не мислев во тоа време дека само после неполни 10 години јас ја направив 97 година првата трансплантација во Германија. Тогаш, да, јас бев оберат во универзитетската клиника во Франкфурт и како што имавме програма за трансплантација, предходно нормално летавме натаму наму за експлантации, за, нели, тој беше програм кој се случуваше, да не кажам, во месецот еднаш до два пати, некојаш и повеќе. Така да, на дежурство мое беше исто така можно за така трансплантација и на мене ми дојде редот, така да кажам, и јас ја направив таа трансплантација. Беше интересно и тоа да таа трансплантација и јас како млад човек кој ја направи, се појавивме и во германските медиуми во тоа време, бидејќи тој пациент беше еден од првите воопшто во Германија кој после трансплантација на срце доби и трансплантација на бубрек. Во року од практично два дена доби две трансплантации. И тоа беше, нели, посебно. И така некако дојдов и јас во тогаш во германските медиуми и пациентот беше така како посебно третиран, бидејќи трансплантацијата си веќе беше еден програм кој си течеше. Кога дојдов во Македонија, нормално, покрај сите операции, почнавме и припремите и тоа за трансплантација, бидејќи сакав буквално она што тогаш се работеше во Франкфурт во Универзитетската болница да продолжи и тука. И во првиот договор што го направивме со фондот, имаше и ставка трансплантација на срце плуќа. И тоа значи беше дозволено, имаше и тогаш одредена цена. Значи зборувам за 2000 година, 2002, 2003, 2004, значи кај што сите тие, да кажам, припреми од наша страна покрај тоа што имаше самата кардиохирургија, за многу беше нешто несватливо дека може тука да се прави, а каму ли трансплантација. Така да се измислува разни работи, дека нема регулатива, дека не знам ова, дека не знам она.
што не беше точно, бидејќи имаше регулатива некаква, не некаква, него во бивша Југославија, значи зборувам за дури порано од 88 година, имаше кадаверична трансплантација, значи тоа го добро знам, од Загреб има довагено во Скопје за да експлантират бубрези, за да земат бубрези и да ги трансплантират во Загреб. Значи функционирало. Значи во тоа време имало, значи веќе такви активности. Сакам да кажам така, јас бев некако соочен со еден така административен апарат кој беше негативно настроен према сето тоа и меѓутоа ние јас продолжив за некои пациенти, значи тоа се поредки пациенти, меѓутоа за некои пациенти 2002, потоа 2004 да ги правиме тие аутотрансплантации. Значи каде што буквално се вади срцето надвор, се оперира практично вон телесно, бидејќи промените на тоа срце се такви, да може би најдобрата опција е решавање на ваков начин. Јас се бавев многу и со таа заштита на срцето. Еве, гледате тука, срцето е надвор од телото, меѓутоа тоа продолжува да се чука. Значи, се бавев со тие дури експериментално многу за како да се заштити срцето оптимално, да може да поднесе операцијата и така натаму. Така да сите тие операции на тие пациенти ги направивме тука и ги објавивме. Ги објавивме и во медицинската литература. Ги презентиравме на така најпознатите, да речем, ова аутотрансплантација беше и наградена на Конгресу Мајами како најдобра презентација 2004 година, мислам, беше, или 2005. Каде што се презентираше ова како една техника за посебно болни пациенти, каде што покрај аутотрансплантацијата се прави и реконструкција на некои или валвули, или се имплантира валвула, значи малку и посложена процедура. И потоа, нормално, повторно срцето се враќа, реконструирано комплетно, со истата технологија на трансплантација назад. И так, то тие пациенти сите преживеа, беа одлични, живеа долги години, така да една од пациентките живееше 13-14 години. После трансплантацијата, за жал, почина од... Еве, гледате како тоа изгледа пред операција, огромно срце, значи една кардиомегалија, ние што велиме, и веднаш после трансплантацијата, аутотрансплантацијата. Значи, како буквално да пациентот добие ново срце. Меѓутоа, разликата е само што тоа е неговото срце. И сето тоа, еве, тоа беше во 2004 во Мајами, кога се доби таа награда. И ова е публицирано и како техника и технологија во литературата. Е, ова е исто така еден пациент. Го правевме во новата болница. Да, веќе не застанавте тука, туку веќе продолжи работата да еволуира, така? Па види, тоа... 2017 година, тоа се... Во новата болница, предпоставувам, медицината тргнава напред во техника и технологија. Па тука е, да кажам, ова е една од многуте операции во кардиохирургијата. Значи, се работи за една операција на тој пациент. Значи, дали, како да кажам, дали ќе му се смене валвула или ќе се направи аутотрансплантација, зависи од индикацијата. Значи, за вакви пациенти, каде што е оптимално решение аутотрансплантација, срцето се вади надвор и се прават, сега се реконструират
сите предкомори на срцето, гледате дека оно си чука, се перфундира, значи има циркулација низ него, и цело време срцето е активно, значи со то тука мораше да се замени една валвула, значи една процедура која си бара многу додатни технички работи и тоа е, да кажеме, оптималното решение за тој пациент. Сакам да кажам дека, гледате тука срцето е извадено, празно е тораксот и ова е валвулата која се вградува додатно покрај сите реконструкции на срце, се вградува и како такво, значи кога комплетно се е завршено, нормално срцето се враќа назад. И тоа е една процедура која, пак ќе речем, е една операција која, за која на крајот не ни треба додатни некои дозволи и така натаму. Меѓутоа, трансплантацијата, кога е од еден човек на друг човек, тука се веќе други димензии. Значи, едно е техничкиот дел. Техничкиот дел е тој како што, нели, пробам да ви објаснам, а другиот е медицинско-етички дел. И овде се работи за операција, која, го срцето како е имплантирано, се проверува и пациентот вообичаено после тоа има нормален постоперативен тек, како и да сме замениле само една валвула. Тоа е пациентката следниот ден после операцијата. Да, свесна. Нормално, да, си е будна, свесна и така. Веќе тоа огромно срце веќе е смалено, функционира нормално и за тие пациенти е решение на проблемот. Меѓутоа, тука ја нема таа другата димензија. Другата димензија е она што значи од еден човек да се земе срцето, на друг човек да се пресади. И тука има многу други факти, аргументи и процедури. Тука, значи, веќе се вмешуваат многу работи од етичкиот дел на една состојба, на една фамилија кај што доживува голем губиток, една трагедија. Тука се вмешуваат многу додатни луѓе кои се кои треба да бидат задолжени за тоа да се диагностицира мозочна смрт, да се на фамилијата објасни што тоа значи, бидејќи за некои луѓе се уште не можат да разграничат нормално што е мозочна смрт, а што е смрт, бидејќи буквално во медицината, кога настапи мозочна смрт, има повеќе фактори или повеќе диагностики, значи да се докажи, и на крајот една традиционална диагностика е кога се прави ангиографија на мозокот и се практично гледа дека во мозокот нема никаква циркулација. Значи, кога мозокот е мртов, низ него и кога се прави ангиографија, не циркулира крв. И тоа е веќе знак дека, нели, апсолутно нема, меѓуто, органите са се уште живи, да кажам, срцето работи, тие пациенти се обично на машини, на респиратори, се одржуваат, така да кажам, вештачки во живот. Меѓутоа, мозокот е одумрен и со тоа пациентот е званично и мртов. И тој дел малку е, да кажам, разјаснет во пошироката јавност, бидејќи луѓето мислат дека да, има шанса додека срцето чука да човекот се врати назад. Меѓутоа, за жал, за таква состојба кога е мозочна смрт, нема враќање назад. И
И сето ова е еден процес кој од друга страна бара друг процес на на оние кои чекаат за срце. Значи тие треба да се диагностицирани, да имат точна веќе медицинска документација, да имат се она што е потребно за да кога ќе дојде потенцијалниот донор да можат да се направат вкрстени испитување проби или кој орган најмногу одговара за кој пациент. И тука е вклучена една цела, да кажем, армија од луѓе кои треба сето тоа да го направат. И досега тоа не беше можно. Најпосле, јас сум среќен што после 20 години моја присуство тука се направи трансплантацијата на срце од донор и со тоа се покажа дека сепак е можно таа програма да функционира и во Македонија. Дека донори, несреќни случаи има и ќе има. Дека луѓето само треба да спознаат димензијата на тоа што значи. Дека со губитокот на една во една таква ситуација може би е и некоја утеха за таа фамилија, за тие најблиски, дека некои органи од тој нивен најсакан сепак продолжуваат да живеат. И тоа е на многу племенита порака од сето ова, дека трансплантацијата од една страна технички не е проблем да се изведе и колку и да тоа е сложено, поготово за техничкиот дел, јас сум го минал сето тоа многу одамна, има многу работи кои мора да се поклопат за да биде тоа како што треба, бидејќи како и за секоја операција се треба да биде перфектно за да перфектно функционира. Инаку нормално има многу компликации. И секогаш кај овие срциња постои секогаш дискрепанс. Дали е како и последниот случај, дали е од жена на маж, има разлика во димензија, разлика во крвните садови. Сето тоа треба добро да се постави и да се да не дојде до и технички проблеми. Сето тоа добро мина како прва трансплантација, што беше многу важно да биде како што треба, да луѓето добијат доверба дека е можно сето тоа да се прави, бидејќи уште полошата варијанта е да некој донира органи, а да нели се искомплицира операцијата и не дај Боже да тој примател па почине, тоа е некако, како да кажеме, и дупло разочарување на некој начин. Така да е многу осетлива тема на сите нивоа. Етички е многу поврзана и еве гледаме целото општество е сега така возбудено од целата оваа активност и тоа е на некој начин добро. Сето тоа јас го доживувам многу позитивно и се створија услови за покрај ова за соработка, значи еве ние бевме таму приватни институции со јавни институции, значи се реално покажа дека треба сите тие работи и ресурси и потенцијали да ги ставиме во интерес пред се на пациентите и во интерес на медицината, бидејќи таа е нешто која и во актуелните услови на една светска пандемија и една светска криза, огромна, која предизвика една болест и се соочивме со тоа дека колку е важно здравството во целиот свет. И највисоко развиените држави се виде дека имат исто така големи проблеми, ако сето тоа не е
како што треба организирано и направено. Ние сме мала држава, имаме ограничени ресурси во сите работи и сфери, поготово во врвната медицина, секаде во светот, па и кај нас, има многу малку луѓе кои можат со тоа сето да се бават. И добро е да сите ние заедно тоа го тераме, да можеме сите можности кои постојат да ги ставиме во позитивен смер. И убаво е да се направи една успешна приказна која на крајот на сите ни е мило и драго што е така. Да, е само едно подпрашање на крај. Несомнено имаме најсовремената болница во овој регион. Вие тука со огромно искуство. Вие влеговте и направивте операцијата, помогнавте многу. Како нашата клиника во системот да влезе? Символично да речеме. Предвидувате ли вклопување на нашата болница во здравствениот систем, кога е во прашање еве трансплантациите на органи? Да најавиме нешто, дали може во иднина да се очекува повеќе од нас? Видите, со ова само се докажа дека треба и мора да бидеме вклучени, а не да се административно држиме на маргините на здравствениот систем. Тоа се формално административни работи. Значи, ние исто функционираме како и секоја друга институција. Сме за граѓаните тука. Имаме голема серија од пациенти кои веќе се тука оперирани. Повеќе од 10 пациенти добија вештачки срца тука, кои се живи, кои чекат една можна трансплантација. Тоа се млади луѓе во главном кои ова вештачко срце е привремено решение. Сето тоа е тука во Македонија, значи дали приватно или државно, на крајот не е битно, битно е да пациентот биде добар, да резултатите се добри, да ако има потреба да ме повикат за било која операција, па и за трансплантација, јас пак ќе отидам, така да јас би ги повикал да дојдат тука, како што и беа за првата, мислам, или втората, првото или второто вештачко срце кога го правевме, значи да дојдат да бидат присутни тука. Значи нема, од таа страна нема никаков проблем. И штета ако сето тоа застане на ова, ако се продолжи пак да трае со години, сепак нема да живееме 200 години. 20 години е голем период. Во тоа време немаше трансплантации, освен во Загреб, нигде на друго место, во целиот регион. И ние можевме да бидеме и текако водечки во таа цела трансплантациона хирургија, бидејќи таа повлекува не само срце, него автоматски повлекува и плуќа, и бубрези, и јетра, и така натаму. Значи, една хирургија која, за жал, во Македонија, заради некои административни, заради, може би, не баш разбирање, заради не знам кои се причини, до сега беше така маргинализирана, т.е. не беше ставена во преден план. Дека има такви пациенти, има и текако. Како што реков, ние само ние имаме повеќе од 20 пациенти на листа на чекање. Во главном, еден добар дел се збринати со овие вештачки срца, меѓутоа има и пациенти кои чекат за или за вештачко срце, или за трансплантација. Тоа е патологија која постои. Добро е да јавноста сега виде дека тоа се млади луѓе, дека тоа се во главном луѓе кои со една трансплантација се решава судбината, тие може да се вратат во нормален живот, да живеат, да добијат нова опција, така како они што велат нов живот. И сето ова е од сите страни една позитивно случување.
И се надевам искрено дека нема да се застане и дека ќе се продолжи во тој смер. А пак ќе речам, е многу очигледно дека може. Само малку да се сака и сето тоа може да се тера натаму и да има свој развој. Ви благодарам за ова интервју. Јавноста бараше да се обратите, бидејќи стручно. Вие само може да го објасните, а временската рамка ја имате, еволуцијата е тука. Сето ова презентирано пред јавноста, ги очекуваме коментарите и прашањата. Тука сме и да ги одговориме во иднина повторно. Благодарам.